Zoran Gzemostreni, kryetari i unitetit. Këtu përfaqësoj Aleancën për Shqiptarët. Ju përshëndes të gjithëve, posaçërisht Ekselencën e saj ambasadoren e Gjermanisë. Do të kisha thënë për të Значит, я сум Гзимострени, я сум председател на Унитет, я поздравам амбасадорката от Германия. Значи, зборуваме за слободни избори. Ние ова го сваќаме како еднаква можност за учество во избори. На изборите ќе треба да делуваме во самата група како за остров. Ние не сакаме војна, туку развиваме една политичка борба, за да имаме да ви го објасним нашиот програм на самите избори, нашата програма да ви објасниме, а посебно на гласачите и на граѓаните. Значи, самиот почеток, ова почнува кај нас во самата група за остра. Ова е еднаквост, за жал, се уште кај нас не функционира како што треба. А посебно во делот на изборите, каде што ќе взимат учество и албанците, постои еден невиден притисок, кој што граѓаните во некоја обширна слика не може да го разберат, меѓутоа во реалност е многу силен притисок. Веќе подолго време се наоѓа се вработува млади девојки, не им се даваше решение за вработување. Доколку биде вие зброје и јадници, а секој од нив има некој роднина, или пак некој некој племе за себе 300-400 луѓе, тоа не желе да замислиме кој е влијанието на политичките партии кои што се на власт, а посебно на Демократската унија за интеграција при собирањето на гласовите. Нашите анализи, во нашите анализи, ова го нарекуваме корупција на самите гласачи. Доколку вие му се закалирате на еден гласач, на едно на младо лице, на една млада девојка, дека ќе однесете од Дебар да работи во Прилеп и во Струмица, доколку таа не гласа за вашата партија, тоа е многу јасно дека се работи за една многу моќна корупција. Овде имаме секако повторно едно влијание на многу силен притисок врз лицата кои што се вработени во државните органи. Мислиме дека овие партии функционираат како технократски партии. И секогаш, почнувајќи од заменик министрите, самите министри, а и директорите на организациите, поготово на локално ниво, каде што има многу вработени, сите тие се под притисок да гласаат не според нивното верување или нивните определби, или според тоа што ние се свиѓа како политичка програма, туку тие треба или се врши притисок да гласаат за партијата која што е на власт. Не, ќе парафразирам една реченица. Значи, секој кој што ќе му се спротистави на дуи, ќе биде изгорен како што е, ќе изгори еден вампир пред сонцето. Значи, ние збориме за една голема количина на гласачи, кои што ќе бидат под многу големо влијание и притисок, и се надевам дека ЦИВО ќе може ова да го нагледува, па и да го проанализира. Помина е само ден-два, а веќе гледаме колку е скапа кампањата. Некој ќе треба и ова да го анализира, и како што веќе се спомна да се бара да од каде доаѓаат тие пари. Мислам дека тие пари доаѓаат од корупција.
se pari kao rezultat na nepoštenoj igri koju što prethodno se vodila, bez obzira od koja partija bila na vlasti ili koja koalicirala. A vrska se to da li kine slobodni izbori, bi rekao, bi ga dodalo. Znači, izborite se koga ške bidat, a nije fair, dokoliko ne, dokoliko vi isto to učestvujat koruptiranite političke partije. Ne znam kako da izboram po inovi, po vredni, po opisni zborov za celata situacija. Biliki znaje, ne mogu ubao deka ti koji što se na vlasti koji ške napravit pritisak za da napravit promo rezultati, da nametnat svoje mislenje, da napravit pritisak i na kraj da ga izvečat rezultatite onaka kako što mi se sviđa. Не го чудно како резултатите на крај ке излезат токму онакви какви што тие сакала да бидат. И ако ги видиме оминатите изборни процеси, не може да се спореди како е можно да ВМРО добива толку много гласови и на начин на кој што тие си го изградиле. И сварно, ние треба да имаме компетентни органи кои што ќе можат да ги нагледуваат изборите и да овозможат да имаме демократски избори без оглед колко е нам тоа ни изгледа невозможно. Мора да сватиме дека ние што не сме во власта, кога влегуваме во изборна кампања, ние влегуваме во една трка против самата власт, а не против друга политичка партија. Гледате што се случува. Ги взема сите автобуси од јавно предпријатие. Ке се чудите како е. Епа, ите, така, ги взема сите автобуси. И ова е само еден од притисосите кои што ги гледаме. Видливите, да не ги исполнуваме сите оние невидливи притисоси. Од наша страна, значи, ние мора да ги мислиме сите наши интелектуални нужности за да се бориме да имаме, уште самиот почеток, барем до некаде поверодостојни избори. Меѓутоа, кога ќе дојде моментот на гласањето, доколку тие успеат да наметнат својата воља со свој притисок, тогаш се разбира како и ќе бидат резултатите. Што се однесува за до медиумите, многу тешко се збори, бидејќи и тие што се вон контрола на владеашките партии, ние само дека нема пари. Много е тешко да се промовираат. Да не зборуваме и за малите партии кои што воопшто немаат пари да се промовираат. Не само нашата. Значи, ние дори не ни сакаме да влеземе со пари на пазарот на медиуми за да се рекламираме. Значи, која е причината за особено 15.000 луѓе, а ние си тоа да го плакаме? Тие се членови на таа партија и тие се како ќе си гласат за партијата која што ја избрале. Ја мислам дека тоа се непотребни. Трошо си ние да се рекламираме по медиумите. Ние мислиме дека си имаме са наше гласачко тело. Тие се тие неврагични точки кои што нас не тераат да размислуваме подлабоко за тоа што ќе се случи со изборите. Дали ќе бидат демократски, дали ќе бидат регуларни. Значи, луѓето се жал, ќе прават работи кои што нема си тоа може да ги видат. Сватете дека криминалот се прави 20 дена пред да почне да се прави 20 дена пред да почнат изборите. Така да не верувам дека изборите ќе бидат само демократски, бидејќи тие на самиот почеток ги пресекуваат граѓаните за да си го изразат своето мислење. За жал, секаде во секој демократско општество тие кои што прават притисок имаат одговорности, ќе треба да одговарат. Меѓутоа, ете, видовме претходните избори се случија, тие вршаат притисок, ништо не се случи. За Стрелке сега и го имаме специалното јавно обвинителство и со сите тие придвижувања дека може би и ќе се случат фер демократски избори. И се надам дека граѓаните ќе изберат да не бираат веќе крептомани за да дојдат повторно на власт. Меѓутоа, останува на тоа да видиме што ќе се случува.